Колешке Марковска, ни вие не сте економист, колку што знам, сте правник, па еве јас, бидејќи сте правничка, сакавте да ме потсетите од која партија доаѓам, јас ќе ве потсетам, бидејќи заради вашата професија најмногу ќе ве потсетам на оној извештај кој што официјално викендов се објави, а доаѓа од Стејт Департментот, тоа беше извештајот за странски инвестиции, во кој што се зборува за висока корупција во високите редови на власта, за висока корупција при јавните набавки, за селективност во правосудниот систем, кој што најмногу, се надевам, треба вас да ве засега, а тоа што вие сте имале намера, на граѓаниве ништо не им е тоа од полза. Вашите намери имавте 4,5 години, барем нешто да видиме дека сакате или ќе ги реализирате. Сте имале намера да изградите нов клинички центар. Далеку од нов клинички центар. Далеку. Далеку. А тоа што бил блокиран, па вие имате решение за блокирани закони, веднаш го повлекувате, ставате европско знаменце, поднесувате по скратена постапка, немате намера, не ви се чисти сметките, не знаете што ќе се случи на следниве избори. И затоа не го лажете народот, сте имале намера. 4,5 години беа доволно време народот да види која била вашата чесна намера. Долг зголемен за 2,4 милијарди евра од времето кога сте ја начекале оваа власт. А ништо не е изградено. Тоа се вашите намери. Реплика, пратеникот Каевски Дарко, повелете.